Почитувани граѓани на општина Карпош, сношти во 20 часот и 49 минути, градоначалникот на општина Карпош, господинот Стевче Јакимовски, за утрово во 9 часот закажа вонредна седница на Советот на општина Карпош со една точка на дневен ред: носење на ДУП за градска четврт З04, блок 5, општина Карпош. Ценејќи ја сериозноста на ситуацијата и заканата од милионски суми штета по евентуалниот изгубен судски спор за општина Карпош, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во Советот на општина Карпош денес ќе ја поддржи точката од предложениот дневен ред. Непријатноста во која што сме доведени за волку важно прашање да одлучуваме на вонредна седница, веројатно е настаната поради неодговорното владеење на претходниот градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Од за нас неразбирливи причини, актуелниот градоначалник ова не го посочува. Затоа, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата бара од соодветните органи и институции да покренат истрага во која ќе утврдат одговорност на сите инволвирани во овој случај. Ви благодарам.